Конкретно од кој ми вика? Знаеш дека си станала типка и пол? Кој што прави ти само типкаш по тоа телефонот? Малку за ретрофори ве на татко ти. Е, ова треба го твитнеш. Кога ти треба повеќе интернет, избери VIP Family Hype и доби 6 гигабајти интернет и неограничени разговори во VIP за само 449 денари месечно. Заедно со Lenovo Vibe C за 1999 денари. Повеќе за вас. VIP.